14 столчиња, колку што брои членови Комисијата за финансирање и буџет пред Собранието. ССМ на синдикалните столчиња ставија жолт картон за оние пратеници кои првиот пат го одбија амандманот, испраќајќи ја пораката дека следниот чекор е јавно барање оставка од оние пратеници кои нема да го изгласаат амандманот за зголемување на платите од 2806 денари во матичната комисија. Ние јавно ќе побараме со име и со презиме оставка од тие пратеници, бидејќи ако дигнат рака за не, ќе кажат дека не се за работникот и не се за народот во овие тешки моменти. Затоа, колеги пратеници, сватете си ја работата сериозно. Македонскиот работник очекува денеска да го изгласате амандманот на Сојуз на синдикати на Македонија, покачување на платите за 2806 денара на сите од 1.7. Доколку исходот од собрание биде не, штрајкот во јавниот сектор ќе продолжи. Сигналите кои доаѓале од органите на власта биле дека платите ќе се усогласуваат од септември. Од синдикатот предупредуваат дека ова е неприфатливо и ќе испровоцира дополнително незадоволство. Онаму кога ќе има некоја странска делегација, ние работниците ќе излеземе на улица и ќе го покажеме незадоволството, бидејќи, другари, ние денеска бараме пари за леб. Амандманот кој треба да се најде на дневен ред по втор пат го поднесуваат од пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ. ССМ досега на протестите доби поддршка само од опозицијата, а за власта ветеното покачување од 2806 денари стана само ад хок решение.